и домашните миленици не се имуни на топлотни удари. Што, кога е во прашање топлотен удар, представува овие причинето за нарушување на здравјето кај животното? Топлотниот удар представува прегревање на телото на домашниот миленик, со тоа се зголемува телесната температура, односно имаме зголемување на расширување на самите крвни садови. Сега топлотниот удар исто така е сличен многу на сончаницата и овие две ситуации кои што се јавуваат во летниот период можат да бидат смртоносни за домашните миленици доколку одма не се реагира. Вакви топлотни удари доаѓа како резултат на подолго изложување на сонце на домашните миленици. Кои се симптомите со кои собственикот ќе распознае дали неговиот миленик доживува топлотен удар или не? Како први признаци кои што се јавуваат на топлотен удар е зголемена телесна температура, односно таа изнесува некаде над 40 степени. Животното е апатично, летаргично, значи прима поголемо количество на вода, не се движи. Доколку вакви симптоми самите собственици забележат, неопходно е пред се како првична заштита, значи да се стави вода врз домашниот миленик, може да се истушира истиот, меѓутоа не со многу ладна вода, и да се донесе кај ветеринар. Интересно е ова, што секој собственик би требало да го знае кога е во прашање топлотниот удар. Кои раси на кучиња се најподложни на истиот? Обично страдаат оние домашни миленици кои што имаат подебело крзно, односно шарпланинци, самоеди. Меѓутоа има и раси кои што се подложни на генетски на топлотни удари, како булдозите, односно француски булдог. Исто така подложни на топлотни удари се и германските овчари. Превентивата, како по некое непишено правило, е најефикасната заштита од топлотен удар. Сега, кога температурите на термометрот знаат често да ја надминат скалата од над 30, а подоцна и да достигнат и до 40 степен, вниманието ќе мора да е видно зголемено за заштита на домашните миленици.